Да, се враќаме во студиото со нашите гости, професора Анастасовски, сакавте да додадете нешто каде што завршивме? Да дам една поента околу ова Да. последниот разговор што го водевте со двајцата соговорници. Начинот на регрутирање во самата навивачка група, значи начинот на регрутирање во самата навивачка група и потоа начинот на регрутирање како предпоставка од политичките партии тие поединци што ги земаат во себе, кај себе партиите. Логички е дека навивачките групи се магнет за млади луѓе. Особено млади кои учествувале во спортот, полека се преструктурираат, ако не успеваат како фудбалери, кошаркари, коментари т.ц. се преструктурираат во навивачките групи и прават на некој начин голем локален капитал. Се групираат, влијателни се, ги има, предпознатливи се. И од тука сега доаѓа вториот сегмент, политиката ги детектира, ги распознава како таква, им треба гласови на избори и во едно моје истражување се потврди еден многу интересантен податок. 64%, најголем процент ми беа мерени навивачите на балисти во Тетово, тоа со вас ке поентирам на крај, се водат директно по одлуките на лидерот. Тој е светец. И еве ви го лидерот, дава одлука, лидерот го носат сега кај што треба да регрутира гласови. Од една страна, кај македонскиот кампус, бидејќи за жал капиталот и во спортот е поделен на македонски и албански и така се на некој начин делат и групите, многу под 40% луѓето се водат по лидерот. Повеќе одат по некое групно поведение. Групата така направи и ние тоа под 40%. И сега, затоа мислам дека моја предпоставка е врз база на тоа истражување дека политиката тука го прави регрутот на потоа на поединци кои сака да ги пренесе во институциите или не знам на предпознатливи државнички, општествени или не знам локални функции. И од друга страна еве крајната поента. Се обраќам и до господинот навивач, ви реков на почетокот јас сум бил. Ве чувствувам во таа страна. Бидејќи јас со колегата Лазар Нанев сме во моментот единствени кои напишале книга за фудбалски хулиганизам на македонски јазик. Нели вие сте за Македонија, рековте јас сум за Македонија. Нормално, на македонски јазик. Но ние не сме хулигани. Само слушајте ме. Ја не реков дека сте хулигани. Ако сте вие навивач и сте хулиган, тогаш јас сум навивач и јас сум хулиган. Ме разбирате? Од ја оваа работа ја дебатирам и со моите студенти. И на последното предавање ме ставија у графа на пластичен навивач. Зашто? Нивна перцепција за мене, вика професоре, вие ако не сте на навивачка група, вие сте пластичен навивач. Не знам, пластичен како мислат дека ја имам пластика ставена за себе, окей. Меѓутоа ги разубедив дека ја го поддржам емотивно и го сакам клубот за кој што условно навијам. И од тој аспект јас сакам да дојам кај вас во Тетово, кај вашата група, да поразговарам. Да ви донесам книгите, да ви ги дам на располагање, да ги прочитате. Ја никогаш не сум гледал крајно негативно на хулиганизмот. Затоа го третирам. И давам многу добри примери како тоа се правило во Англија, дури преку рок-н-ролот. Хулиганизмот го променил англиското општество, за кое ја имам исклучителна почит. И затоа треба да го прочитате тоа, ќе ви го донесам, ќе седнеме, ќе разговараме, да видите дека ја не стојам на страната дека тоа е негативно. И мислам дека вашето поведение напротив ќе му помогне многу на спортот. Да донесе капитал. На спортот му треба капитал. Урлање дзинго е вака така или за комори, за овие шиптарски вакви, не му помага на спортот. Верувајте, спортот е хумана работа. Ја доаѓам да помогнам, не доаѓам на навреда. Не сакам да навредам никого. Од тие причини сакам да дојам кај вас и да ви донесам книгите да поразговараме. Да дојдете надправо на TEDx да видите дали има такви слогани кај нас. Сум бил. Кога сте били? Пред 15 години? Тепао, каур, вака, каур, така. На TEDx или на кого? Шкендија TEDx игра. Таму го правев истражувањето. За другата навивачка група не знам. Да дојдете кај нас на трибина, дали има уговор на сега никого не напаѓам. Ја кажам, ние на строго за TEDx и за Македонија, а не Да. Да сега сакам да истакнам една многу битна работа што ја поврзувам и со спортот и со навивачките групи. Ако сакаме квалитетен спорт, со квалитетниот спорт ќе дојдат и публиката, ќе дојдат навивачите. Бројот на така наречените лица кои во спортот гледаат некои своји лични фрустрации, значи нема да ги дефинираме од која група се, мислам дека ќе опадне. Ќе опадне нивното значење.
ќе станат буквално смисла и на маргините во навивањето. Вие многу убаво можете да слушате навивачка песна од 5000 луѓе или од 50.000 луѓе на стадион. Не сме толку непросветени и ние што не одиме на стадионите кога гледаме како навиваат цел свет во светот. Дали се кинези или јапонци или сите. Денеска веќе фудбалот, ако го збориме, тој спорт на цела планета. Што е тоа што спортот го облагородува и што ги имаат и навивачките групи, ме зависи како ги гледаме работите. Во суштина имате љубов кон спортот, љубов кон тимот. Истата паралела имате кај навивачките групи или кај навивачите. И тие го сакаат. Така, тие го сакаат спортот и го сакаат тимот. Потоа имате другарство. Немате ни една таква општествена група како што ги имате спортските групи кои се посветени, тоа е третиот елемент, и компактни, хомогени се, чувство на припадност, идентификација, и другите елементи до степен на пожртвованост доаѓаат. Истата ситуација имате во спортот. Да не ви кажувам сега примерите со американски филмови во кои имате деца и со посебни потреби, па постигнуваат надчовечки резултати. И основната работа, спортот е хуман. Пред се ние преку спортот ја гледаме собствената личност. Ако Македонија подитно, не заради овој закон, секоја чест сте седнале, вие, вашите колеги, додека бевте пратеник, напишане документот. Меѓутоа, пак ќе се вратам. Ако не седнеме на маса да разговараме, сите засегнати субјекти, образование, клубови, играчи, нема да ги именувам затоа што не се присутни. Ние имаме врвни македонски спортисти. Менеджментот на клубовите е многу битен. Значи врвни македонски спортисти кои што се пример како се пожртвувале за спортот да дојдат до златен медал или да дојдат до добар резултат. Во интерес на времето, само би укажал, затоа што бев добар дел во животот и новинар, дека и обратна може да биде сеат позицијата на новинарот. Не помалку битна, освен само насилството, можеме да отвориме темата дајте да направиме квалитетен спорт во Република Македонија. Ајде сега се претвори во емисија, мене почна да ме критикува кој сакате да поентирате со Сакав да се надополнам на искажувањето на господинот Анастасовски, зошто се регрутираат условно кажано поединци или компактно цела навивачка група во политика, веројатно бидејќи менталитетот на функционирање во една навивачка група е пирамидално поставен, како што кажав, така е едната етничка заедница, а од тука, од друга страна, за жал кај нас политиката се сведе само на гола борба за освојување на власта и броење на гласови, па тука политичките партии во трка што повеќе гласови да присвојат на свое конто, ги регрутираат навивачките групи и на тој начин ја прават таа инструментализација и злоупотреба на една навивачка група, вметнувајќи им, да речеме, една политичко-партиска инфлуенца во самата навивачка група, како што можевме да видиме од нашиот соговорник од навивачката група Војводи. Навивачката група е се само не, да речеме, политичко орудје во рацете на некој политички центар на моќ. Едноставно навивачките групи си се свој колектив кои имаат чувство на припадност и љубов кон клубот за кој навиваат, па и чувство на припадност и према самиот колектив кој го представува самата навивачка група. Добро, но не е секогаш така. Финансирањето на тие навивачки групи, на финансирањето на клубовите И на навивачките групи навивачките групи има злоупотреба од неколку поединци кои се паралелно поврзани со навивачката група, со одредена политичка партија, и тие неколку поединци едноставно ја инструментализираат навивачката група за политички цели, придобивајќи пред се материјални лукративни придобивки за самите себе. Од тоа што тие ќе инструментализираат тие неколку поединци во секоја навивачка група, предпоставувам се наоѓаат, тие придобиваат, да речеме, големи материјални придобивки, лукративни интереси има, а со тоа и ставаат етикета на една одредена навивачка група дека е дел од одредена политичка партија или центар. Миланов, дали вие еве во вашата конкретно навивачка група сте почувствувале обиди за политички влијанија, се почувствувале дека партиите сакаат да ве искористат дали за гласање, дали за гласови, дали за некои можеби други цели? Не можат партиите нас да не искористат. Но дали сте почувствувале обиди? Обиди може да има од сите страни. Меѓутоа нас не води идеологијата и љубовта спрема нашиот клуб и нашата татковина. Политичките партии не интересираат. Има многу што се обидуваат нешто да направат, меѓутоа ние сме посебна организација, здружение сме ние, пријавени се регуларно
Така да ние Како, немаме како се финансирате, например? се само финансираме. Само се финансирате од ваши прилози, предпоставам Така. така. Ви помагали нешто клуба, да речем? Ни помага, да, и клубот кога има потреба, пример сега за 30 години прославата, исто клубот ни помогна финансиски, што мора да го кажеме и да се заблагодариме. Меѓутоа ние главно се само финансираме. Само извини да те прашам, дали сте имале искуство и случај одредени поединци кои се инфилтрирале во вашата навијачка група или се дел од вашата навијачка група да пробаат да направат некоја политичка конекција со одредена политичка партија или едноставно вие таквите ги маргинализирате? Не дозволувате некој едноставно да стави политички партиска етикета на Не може да стави групата Војводи. од Војвод излегле политичари. Но тие не може да влијаат на нас. Да стане да речеме Војводи навијачка група на одредена политичка партија. Да, Не добро, дозволува. за волја на вистината Војводи не се премногу експлоатирани експонирани во тој поглед за политички влијанија, тука се други навивачки групи. не се екстремни. Значи посебно од Скопје, кои се тука имаат такви конотации, можам да кажам. Долги години на фудбалот во Македонија идеше една парола Дзинго е, не знам што, Дзинго ниту е спортист, ниту играл фудбал, ниту ништо, а тој беше најпромовиран на секој фудбалски надпред, јако што се на федерација. Значи пак политик. Пароли за политик. Може ли и поинаку да ја погледнеме и политиката или улогата на политичарите во примерите на спортот? Сосема го разбирам новинарското прашање кога сакаме да дознаеме за лоши влијанија во спортот од страна на политичарите, зашто знаеме тие партикуларни политички интереси најчесто се сведуваат на Добро, гласот. знаеме од каде доаѓаат проблемите. Јасно, за За тоа. жал тоа е ги диагноза. инструментализираат Така. политичките центри на Меѓутоа, моќ. не смееме да навијачките ги групи отстраниме за и политичарите или политичките партии со тежина во државата, практично ја водат државата, да учествуваат во процесот на доаѓање до добри решенија во проблемот. Да. Само едно од се изумам еден најголемите пример, одговорности многу на политичарите. практичен. Имаме многу Како малку член на време, да. фудбалската федерација, се играше надпревар Македонија-Шкотска на градскиот стадион. Да, многу добар. Групата од Скопје, што викате, извади банер за сегашниот пратеник, што го спомнавте, и го изложи на градскиот. Делегатот вика, не знам кој е овој, се распраша, додека не се трне банерот, надпреварот нема да започне, а ризикуват Македонија да биде суспендирана. Банерот како раководство на федерација не можевме да го трнеме. Немавме моќ, немавме влијание. Се додека не се јавивме до народот давечо, кој беше на стадион. И тогаш сватив колку сме ние отидени во опсеј, колку сме влезени во опсеј. А наредбодавачот имаше политичка Тука беше, гледаш. политички конотации. Да. Наредбодавачот Фини политички конотации имаше. Во моментот не раководеше сите во државата. Професоре, имаме буквално една минута. Раководеше во државата. Буквално една минута, има една можеби е тривијалност, но еве што мене лично ме интересира секогаш, бидејќи вие истражувате на светско ниво. Зошто во спортовите во Соединетите американски држави немаме вакви форми на организирано навивање, организирани групи, па да речеме на Get Together show. Основното Мислам дека мото на нема спортот. навивачки групи Шоу. воопшто. Они бараат шоу. Забава. Преку забава, преку шоуто прават капитал. И тоа шоу мора да биде достапно до секого. Не смее да биде пак ќе се А од наватам. друга страна стадионите им се преполни. Апсолутно. И луѓето мора да имаат забава. Од Тоа е играта, играта, основата на играта играта треба е тоа. да им направи забава, чувство на забава и на пријатност. А кај нас обратно стана чувство на непријатност и Мачење, измачување измачување, као народ, Исус што го направиле. Таму и ние се мачиме на стадион. Па кај што се мачиме и од озгора не пцуја до да нема Имате и како. страв, кај одреден Професор, И страв, и страв, луѓе тоа има ставиме страв да отиде на стадион. чувство на страв, создаваме за себе и за семејството. Така е. И зашто да го поддржуваме? Мислам Не дека- безбедно, едноставно стадионите Апсолутно. стана небезбедни места Мислам за дека граѓаните примерот веќе. што го кажавме сега, односно што го дискутираме, е всушност тоа враќањето на основата на играта. Човекот сака да се игра. Да му создадеме на човекот, на детето, на возрастниот човек да се игра. Дали ќе го направиме тоа преку забава, дали ќе го направиме преку друга форма, факт е, например, дека Македонија е зрело општество, сериозно да се посвети на ова прашање. И пазете, ние за неколку години ќе станеме членка на Европска Унија. Верувам дека правилата и стандардите и во таа сфера ќе дојдат малку поинаку. Тие. Добро, почитувани гости, ви благодарам на сите за учеството во оваа емисија. Нашето време истече, верувам дека ќе дискутираме уште многу долго да имавме време, но тоа е тоа.
Вас, почитувани гледачи, се надевам дека решивме некои од дилемите, може би поставивме основи за решавање и на дел од проблемите. Ви посакувам пријатна вечер, останете со добро здравје и се разбира со нашата програма.